почитувани медиуми, почитувани граѓани. ВМРО ДПМН продолжува и понатаму со незрело, деструктивно однесување, онака како што се однесува за целиот период на оваа здравствена криза. Ним очигледно не им е важно здравјето на граѓаните, туку единствено партиското профитерство. Со крајно незрело, несериозно и неодговорно однесување во изминатиот период, ВМРО ДПМН преку нивниот технички министар за внатрешни работи во владата Наке Чулев сериозно го подрива и нарушува јавното здравје. Бројките на ново заболени лица кои ги бележиме деновите се директна последица од неработењето, популизмот и партиското профитерство на техничкиот министер Наке Чулев и неговиот шеф Христијан Мицковски. Наместо во обезбедување на почитување на мерките и задолженијата, Чулев се занимаваше со снимање на пропагандни спотови. Наместо ред и дисциплина, Чулев јавно кажа дека полицијата нема да ги санкционира оние кои ги прекршуваат забраните. Со крајно неодговорната, ефтина и популистичка изјава дека граѓаните не треба да се санкционираат кога не ги почитуваат мерките и задолженијата, Наке Чулев директно потикна непочитување и прекршување на истите. ВМРО ДПМН, освен по терористичкиот напад на крвавиот четврток, ќе биде обележан и како партија која направи здравствен пуч во државата. Со вакво однесување на ВМРО ДПМН и нивниот технички министер Наке Чулев директно го загрозуваат јавното здравје и го донасилуваат животот на граѓаните во опасност. Ви благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.